Почитувани гледачи, го следите дебатниот магазин Клик Плюс на телевизија 21. Никој не ја знае точната бројка на загинати, ниту колкава материјална штета е направена по саботните поплави во Скопје. Дали катастрофата е Божја волја? Дали природата или општеството се виновни за несреќата? Зошто Скопје го снајде ваква непогода? Во Клик Плюс одговори вечерва бараме од Беким Максути, заменик министер за одбрана, од господинот Атана Страјковски, градежен инженер, господинот доктор Звонко Миленковиќ, директор на инфективната клиника во Скопје, и од Ѓорги Тодоров, сообраќаен инженер. Би сакал да ви посакам добро вечер и добро дојде, меѓутоа причината и поводот поради која што сме вечер овде едноставно не дозволува во следна прилика секако дека ќе го направиме и тоа. Господине Максути, како заменик министер за одбрана и како министерство чија дел од надлежност е справување при вакви непогоди, имате ли последни информации или најнови информации за штета, можеби за некои нови жртви или исчезнати луѓе? Благодарам заедно со вас и со сите граѓани тоа што се случило и тоа што сите ние, односно владата на Република Македонија, ангажирана во справување со ова елементарна погода која што не ја памтиме во историјата на нашата држава. Најпрво да ви кажам дека Министерството за одбрана, односно припадниците на армијата на Република Македонија, се првите кои што ноќта на 6 август излегува на терен на помош на граѓаните кои што беа во животна опасност. Не би сакал да кажам за колкава бројка на луѓе кои беа спасени станува збор, затоа што таа беше огромна. Секој гледаше колку што може да помогне. Познавајќи ги приликите од една таква елементарна погода, кој што не ја памтиме и кој што дел од нашите припадници од полкот за специјални операции, кои што беа првите кои што влегува во Сингилич, односно и во другите подрачја и во Стајковци, на испомош на граѓаните кои што се најдоа поплавени од попладневните часови во тој многу пороен дошт, односно водена бомба, така речено некој друг речник, па се до нормализирање и секојдневно, значи и до ден денес и ќе продолжиме понатаму да бидеме ангажирани во нормализирање на состојбата. Господине Трајковски, се уште е рано да зборуваме за штети, ТВ, ниту надлежните се уште немаат јасна слика колку штете направена, меѓутоа вие како градежен инженер веројатно деновиве сте ги разгледувале причините зошто се случи ова. Па затоа ве прашувам зошто му се случи ова на Скопје. Добро вечер, како прво. Јас сум Атана Страјковски, дипломиран градежен инженер и представник на независниот градежен синдикат, синдикална организација, скратено ГРИД. Значи, за да можам реално да ги согледам причините, јас бев директно на терен, затоа што градежништвото уствари е повеќе на терен работа, освен во канцеларија, во проектантско биро, на терен. Значи, поминав, ги разгледав ситуациите, затоа што не сум бил вклучен директно во овој проект, така да не знаев. Меѓутоа, морав да поминам за да не би давал паушални размислувања. Причините можат да бидат повеќе. Не можат, него се повеќе. Меѓутоа, сливното подрачје, најглавен проблем е сливното подрачје. Значи, сливното подрачје во делот на Скопска Црна Гора е многу важен фактор кој влијаеше на ова катастрофа. Зошто? Значи, тоа сливно подрачје не е од вчера, тоа е со години. Меѓутоа, таа вода, атмосферските падавини, значи врнежи, снег, дожд, такви работи, се случуваат секојдневно. И таа вода, како што гледаме по телопите, таа вода си тече. Таа со години уназад, значи години од кога постои земја, таа си ствара своји патишта, своји вододерини. Тие патишта на водата, тие текови на водата, се
наеднаш, значи, прекинати. Значи, пореметена е таа состојба на тековите на водата. Со изградба на ова обиколница, значи, на овој дел. Обиколницата околу Скопје. Фактички тука се направи промена. Ние во изградбата, проектирање и изградбата на сообраќајниците во кои спаѓаат патиштата и железниците, ние се трудиме проектот, значи градбата да се вклопи во природната средина, да не направи никакви промени во таа природна средина. Во случајов со изградбата на патот на обиколницата, која што е во поголем дел во насип, а има дел каде што е во усек, кој разбира че ги свати овие работи, значи насип е кога е над нивото на земјата, усек е кога се вкопува, значи кога се прави усек во земјата. Значи со тоа се направи промена на тој режим на сливното подрачје. Значи водата веќе нема тие природни токови кои ги имаше претходно. Се направи промена и јас мислам дека тоа го увидува сите, меѓутоа најверојатно се мислеше ајде нема да се случи овакви дождови. Значи не се ни Господ, не се ни Харп, не се ни ова се случува, дали на 50 години, дали на 100 години или не дај Боже скопскиот земјотрес. Се случува, тоа е природата, таква е. И не се земени, се извинувам, да се не се земени најверојатно до крај во обзир, а причините кои се јас мислам дека се повеќе за да се помине поевтино. Значи во ова како што ги гледаме на телопот имаме насип. Тука се потребни доста пропусти кои треба таа вода која претходно поминувала тука, таа вода да ја пропуштат низ трупот на сообраќајницата, значи низ долниот строј, за непречено да помине. Меѓутоа јас како што видов таа продрела низ тампонот, низ долниот строј и го деформирала, го испрала. И така да имаме деформација и на асфалтот, на горниот строј. Ке позборуваме подетално и за обиколниците, да. И за каналите. Доктор Миленковиќ, вас ке ви оставам за крајот овој круг од причина што ке погледнеме прво една снимка. Затоа, господине Тодоров, продолжуваме со вас како сообраќаен инженер. Може ли да ни кажете зошто му се случува на Скопје? Кога велам Скопје, мислам и на градот Скопје, кој што, речи си, на секој малку појак или попороен дошт, нема булевар или надвозник, подвозник кој што не е поплавен. Зошто му се случува на Скопје? Па видите се, невремето кое што не зафати, наречеме, може да се гледа и една призма дека порано во бивша Југославија постоја градобини ракетни системи кои што беа поставени на неколку места на републикава кои го штитеа и штитеа и населените места, ги штитеа и полињата со посеви. Значи нарушувањето на тој градобинен систем, значи кога би тој функционирал, да речеме, во појавата на овој облак, пред да се појави, пред да почне да врне дождот, значи испукување 3-4 5-6 ракети, значи можеше тој облак да биде разбиен на помале облаци и со ветерот да биде разнесен и така да немаше да има толкава концентрација на огромно количество на вода и да дојде до овие поплави. Значи од оваа гледна точка кога гледаме така. Инаку обиколницата можеме да кажеме дека во оваа катастрофа настрада како градежен објект. Затоа што пропустите кои што се направени као мостови, значи не се доволно добро испроектирани во однос на врнежи од дош, речеме 100 литри до 200 литри вода количество на метар квадратен. Можам да кажам за обиколката дека јас од идеја до проект и до тендер, значи е моја заслуга која што се изгради во Скопје. Тоа време бев јас помошник председател на градски комитет за урбанизам, комунално стамбени работи и сообраќај. И кога шетав низ републикава, гледав дека сите градови има обиколка, а Скопје мачеше со товарниот сообраќај кој што тоа време минуваше низ централното градско подрачје и по улицата Пластика, така популарно наречена, значи булевар Југославија, да. И дојдов до идеја, значи од идеја до проект секторот за сообраќај ја водеше цело време, ја градевме. Потоа кога станав пратеник како член на управниот одбор во фондот за патишта тогаш,
под моја упорност се стави на дневен ред за да се распише тендер, да се отпочне градбата. За деталите токму ќе ни објасните зошто, малку подоцна, ќе ни објасните зошто изградена, како изградена и за пропустите ќе кажеме после. Дали може би има пропусти, дали придонеле може би се да за поплавите. Малце подоцна ќе навлегуваме во деталите. Меѓутоа, пред да му дадам збор на доктор Миленковиќ, јас ќе замолам режијата да го погледнеме прилогот на колешката Габриела Димковиќ Мишевска и се враќаме во студиото. Тимовиот Централ за јавно здравје заедно со припадници на армијата започнаа со дезинфекција на исчистените кути во селото Стајковци. Како што регистрираше нашата камера, акцијата се координира меѓуармински, а тимовите имаат мапа со одбележени кути. Домовите на семејствата што се зафатени целосно се дезинфицираат и однатре и однадвор, а оние помалку зафатените само дворовите, односно онаму каде што има локал и ѓубре. Жителите на Стајковци велат дека акцијата им влева зрак надеж, дека расчистувањето на теренот се приближува кон крајот. Добро, нас у куќата не е добро. Сега има лошо многу, кетерката е уште по-лошо. Како е тели? Многу лошо. Баба има болна, долениот спрат, све е вода, извадиле све. Во меѓувреме, министерот за труд и социјална политика Диме Спасов изјави дека една четвртина од куќите се веќе дезинфицирани. Тој од Стајковци порача дека согласно препораката на владата сите деца до 13 години, бремени жени и стари неподвижни лица времено да се преселат кај роднини и пријатели надвор од оваа населено место со цел да може полесно да се исчисти теренот. Целата оператива, целата механизација, сите работници кои што се дојдени процесот да дезинфекција непречено да продолжи, бидејќи многу е полесно и поедноставно кога координирано ќе се настапи во соработка со припадниците на војската, на полицијата и сите луѓе кои што се тука присутни, и волонтери, и сезонски и комунални работници. Во пунктот во Стајковци на жителите на располагање им се лекарски екипи, како и два тима на итната медицинска помош. Според кажувањата на лекарите, помош најмногу бараат хронично болни лица. Регистрирани се неколку случаи со исекотини и граѓани со полесни симптоми на цревни заболувања. Надлежните велат дека од вкупно 468 кути зафатени од поплавата се околу 80%. Тоа беше прилогот на колешката Габриела Димковиќ Мишевска. Професор доктор Миленковиќ, при вакви непогоди или катастрофи неминовно е опасноста од заразни болести или од прилогот видовме дека хронично болните луѓе имаат проблем со снабдување на лекови. Може ли еве 6 дена после поплавите да ни кажете каква е ситуацијата и кои се опасности ги демнат граѓаните таму? Благодарам на поканата денеска да бидам во овој состав овдека присутен. Еве заслушам овдека и некои информации кои што мене не ми биле познати, но за жал можам да констатирам дека на здравствениот сектор обично луѓето се сеќаваат тогаш кога ќе се појави некоја појава, односно тогаш кога ќе се појави некоја пример ваква една елементарна непогода која предизвикува одредени последици. Обично се заборава да се повика здравствениот сектор да се праша што он прави пред појава на вакво нешто и дали ние као систем сме подготвени за вакви појави. За жал, гледаме овде, видовме на овој тело повдека дека веќе се работело на терен, но ја можам со гордост да кажам дека здравствениот сектор е од првиот момент вклучен во ова и не се само овие два, односно три тима на здравствениот сектор кои што се присутни на терот, него се присутни многу повеќе. Односно присутни се и структури од специјалистичките структури во клиничкиот центар на медицински факултет во Скопје, кои што интензивно работат од првиот момент на појава на ваквата, на последиците на ваквата една временска непогода. Можам да констатирам дека ние години наназад во сегментот на инфективните болести, пошто тоа е интересот кој што дека слушнав, так, работевме многу, имавме многу прилики да се сретнеме по медиумите со разни видови на закани од инфективни заболувања, од различни видови на инфективни заболувања. Ова е една од поинакви малце од оние со кои што сме се среќавали, макар да во изминатиме периоди ми имавме прилика да и минатава година, и прекминатава година, и во континуитет речи си секоја година се повторуваат некои ситуации, но ова е секако исклучителна по однос на
последиците, понос на жртвите, човечки со кои што се судруваме, но тоа е и глобален феномен, не е упрашање да само Република Македонија е предмет на вакво нешто. Туку станува збор за еден глобален феномен во кој што е навистина тешко или воопшто невозможно да се предвиди појава на вакви природни непогоди кои што резултираат со дури и со вакви последици. Дали системот е подготвен, односно дали системот соодветно одговорил, па имавте прилика и на телефон да видите дека на терен интензивно е работено, односно здравствениот систем, ќе повторам, од првиот момент е тамо ангажиран. Инфективните болести не се тие од кои што се очекува да се појават на почетокот на ваков тип на непогоди. Иако ми од почетокот сме ангажирани, но секако подготвителните мерки кои што се прават, се мерки кои што се преземаат пред, во текот и по завршувањето на ваквите појави, што значи дека ми во сите тие сегменти имаме навистина изграден еден сериозен модел кој е исклучително флексибилен, кој е исклучително адаптабилен, кој е исклучително еластичен и во кој што сме спремни да во секој момент на евентуална појава на или епидемиска појава на инфективни болести се одговори соодветно. Тоа можам да го гарантирам во овој момент, пошто екипи на инфектолози има и на терен, не само во стационарниот сегмент, туку учествуваат заедно со екипите од превентивната структура во здравствениот сектор, апсолутно од... Што забележи екипите на терен? Имате ли информација, докторе? Не да имаме информација, сум постојано таму, односно сите информации се сливаат на едно место. Ми е... И што забележувате? Значи, ова е еден од клучните прашања, значи, во фокусот на интересот и во овој момент кој што ми ја правиме, правиме проценката, риск асесман, значи, на проценка на ризиците кои што дека постојат, и тоа е еден континуиран процес, не е нешто кое што се прави веднаш и тука завршува. Станува збор за еден динамичен процес кој што се менува од момент во момент. И во тој сегмент ми ги предвидуваме на вистина сите оние етапи, фази од развојот на последиците и можните причини за појава на инфективни болести. Вие знаете, во ситуација кога станува збор за поплави, секако дека се очекува дека примарно ќе бидат застапени оние заболувања кои што барат пренесувач, виакал, пренесувач, значи на причинителите од човек на човек или од средина на човек, дека слушаме нешто околу средината, кој е клучен фактор, тоа е фактор на така наречениот контекст. Инфективните болести во ваква ситуација не можете да пронајдете некој учебник или некоја книга каде што ќе видите еден модел идентичен, него се исклучително контекст зависни. Зависат од многуте предуслови кои што во една средина постојат. И ми ја тука ги класифицираме во повеќе. Не сакам да го замарам аудиториумот со ова, но тука се нас тип, односно одредени социјални, одредени економски, одредени технички, одредени научни, одредени од средината, фактори, еколошки фактори, услови, законодавство, односно законски некои предуслови кои што постојат, рамки и така натаму. Така да тука има повеќе ова фактори кои што се предмет на вакви проценки, но секако дека ми ја следиме ова динамика, можам да ви кажам дека она на глобално ниво, она што се очекува, инфективните болести не се тие кои што од првиот момент на ваква една елементарна непогода може да се очекуваат. Па се од прилика постои едно правило 3-4, односно 3-4, а тоа е правилото, да кажеме, некаде до четвртиот ден, главно доминираат оние што сте имали прилика да ги видите, а тоа се разни видови на повреди. И секако, од наш аспект, превенција на последиците на таквите повреди, ја знаете, од првиот момент, еве и овде некој спомна, дали беше на телопот, не можам да се сетам, али веројатно да, се укажуваше на тоа дека превенција против тетанус е тука спроведувана. Тоа секако дека е една од значајните мерки во ова почетна фаза, имајќи предвид ризиците да отворени рани, повреди со поголеми или помали предмети може да резултираат со вакво нешто. Втората четворка, односно по четвртиот ден од прилика, а ние сме сега веќе недела дена, иако ми од првиот момент сме се подготвуваме, значи втората се однесува главно од четвртиот ден до негде четвртата недела и тука се очекуваат оние кои што се пренесуваат преку
вода, waterborne, или оние кои што се пренесуваат преку вода, оние преку храна, оние кои што се болести кои што се пренесуваат преку други видови на пренесувачи, да кажеме различни глодари и така натаму. И третата категорија, се третата она од ова категорија на 3-4, и оние кои што можеме да ги очекуваме во периодот после тоа, односно така наречените vector-borne или оние кои што се пренесуваат преку вектори. Значи, ми сите овие сме ги предвиделе во фаза пред да за вакво нешто се појави. Од тука укажувам на еден навистина зрел модел, изузетно флексибилен, прилагодлив на разни видови на предизвици кои што резултираат со слични синдромски или форми на заболувања, примарно од инфективна генеза, но е лесно применлив и на други видови на закани кои што може да се појават во вакви средини. Ми од првиот момент сме тука вклучени и навистина следиме зрело сета ова ситуација. Господине Максути, факт е дека веќе надлежните што треба да се справат со последиците, меѓу кои е и армијата на Република Македонија, се веќе на терен и работат на расчистување. Меѓутоа, ова е шести ден од поплавите. Дали можеше поинаку? Дали можеше побрзо? Дали конкретно доаѓаат од Министерството за одбрана? Дали армијата можеше побрзо и поинаку да реагира? Јас уште еднаш ќе повторам на краткото што го реков, дека ние навистина први бевме кои што интервениравме на терен, навистина спасивме многу луѓе. Јас жалам исто како сите други членови на владата, односно луѓе во Македонија, што жалат за изгубените животи, кои што се од различни места, различни етникуми и така натаму. Значи, гледаме дека една ваква несреќа не бира кого и врз кого ќе падне. Ако сметам да кажам во однос на моменталната ситуација каква е на терен, согласно уставот и законите, значи, точно дека армијата на Република Македонија една од мисиите да и да помогне во вакви елементарни непогоди. Ако прашуваме дали може подобро, секако дека може подобро, секогаш. Во однос на ова сега ја не би рекол и не би сакал да барам кој е кривиот во целот овој хаос што се случи после ова елементарна погода. Меѓутоа, ние како Министерство, односно армијата на Република Македонија, гледаме да го направиме најдоброто од нас. Верувајте, што првата ноќ имаше 200 припадници кои што беа ангажирани, а да не забораваме дека стануваше збор за викенд и стануваше збор за временски период од летото, кога се и одмори и така натаму. Наредниот ден веќе уште 400 луѓе кои што целата област беше поделена на два дела. На едниот дел МВР пребаруваше и луѓе кои што беа затекнати од поплавите, а во другиот дел армијата на Република Македонија. Согласно сите заклучоци на влада, кој што, како кризен штаб кој што членуваме и ние, уште од неделта, значи на 7 Сабајлево, 10 часот, бевме собрани сите во Центарот за управување со кризи, каде беа дадени насоки конкретни кон сите институции, кои што нормално и кон армијата, односно Министерство за одбрана и другите министерства, конкретни чекори за тоа што треба да се превземе. Сега, ако гледаме дека дали би можело некаков поинаков и подобар модел во однос на тоа, јас сепак ќе велам дека две институции кои што би се најнадлежни за вакви елементарни погоди, за вакви ситуации, се Центарот за управување со кризи и Дирекцијата за заштита и спасување. Меѓутоа, пак на некој начин и граѓаните, и системот е склон кон униформата, односно кон луѓе во кои што имат најголема доверба во вакви ситуации. Тоа сакам да кажам, господине Максути, најмногу веруваат на пред се на армијата, а потоа и на полицијата. И точно, ние значи пред некое време согласно побарувањето од Европската унија и од НАТО, значи од Министерството за одбрана беше одвоен тој дел од
во однос на цивилната заштита, кој што би требало и за вакви ситуации да бидеме по-конкретни. На терен слушаме и барање од граѓаните дека дајте војскава нека превземе све во своји раце во однос на организацијата, зашто се знае хиерархиски кој е прв, кој му е надлежен, како се дела задачите, како се извршува задачите и како се бара одговорност. Точно е сега дека има потешкоти во однос на спробување на со ситуацијата, но сето тоа е во рамките на дозволеното, затоа што треба да ги разбереме и тие граѓани кои што се погодени, се работи за една огромна просторија, значи со повеќе од над 5000 куќи односно семејства, со бројка од население значи над 28000. Многу густо населено место, може да ви кажам дека е второ густо населено место во Република Македонија, односно после Чаир, значи населовата Сингилич, Газибаба и така натаму е второ најгусто населено место и каде што на вистина куќите, дворовите, уличките се претесни за да може да влегува и механизација и било што друго за да се извадат и да се исчисти тој нанос. Доста сме ангажирани на терен, посебно ние, и доста има и волонтери кои што се приклучуваат и кон нас, и кон целата акција за расчистување. Јас сум длабоко уверен дека ќе излеземе на крај со сета оваа организација, а од после може да видиме што понатаму, за да разгледаме модели кои што на некој начин би ни служи за превентива. Јас не би сакал да продуцирам, пак ќе велам, не сум метеоролог, но искуствено по случајно сум од место од кој што лани бевме погодено. Зборуваме значи, за Шипковица, Тетовск. Зборуваме за Шипковица, регионот на Тетовск, кој и ова година беше. Исто така, значи, пред да започнат врнежите во Скопско, ние имавме врнежи горе, ја бев веќе на лице место и со механизација за расчистиме и да допринесеме да не ни се случи, да не ни се повтори пак најлошото, а во меѓувреме требаше да интервенираме со војници веќе во Скопско. На некој начин значи не може да направиме споредба во однос на тоа што се случи таму лани и покрај тоа што изгубивме 6 животи лани таму и во Скопје во однос на бројот на жртвите кои што е 22 моментално. Официјалниот број. Се трага уште по 16-месечното девојче. Се надевам дека забрзо ќе го најдеме. И во таа акција се вклучени посебно припадниците на армијата и припадниците на Министерството за внатрешни работи. Е, сега, јас само би сакал да додавам и во однос на ова, дека една таква катастрофа тешко е дека може да се предвиди. Пак ќе велам, не сум метеоролог, меѓутоа, ако вземемо во предвид дека првите 15 минути имало над 45 литри за метар куб нанос, значи врнежи, значи нема канал, нема било што друго кој што би на некој начин би го задржало тоа, односно би го пуштило, односно би го насочило тој нанос на вода на некое место. Дали имаме канали што можат толку вода да соберат? Дали имаме надвозници, подвозници? Дали обиколницата беше градена за да биде подготвена за вакви работи? Ке поразговараме само покусата пауза за реклами. Почитувани гледачи, останете со нас, се враќаме веднаш по рекламите. Продолжуваме со дебатниот магазин Клик Плюс. Почитувани гледачи, господине Трајковски, заменик министер од Максути, рече дека при вакви непогоди нема таков канал што може да ја собере сета таа вода. Меѓутоа, сведоци сме дека и при помали врнежи каналите се затнати, надвозниците, подвозниците во Скопје пливаат во вода. Дали може би начинот на градба или проектирањето, тоа ќе ни го објасните, влијае врз сето ова што ни се случува. Дали има пропусти, може би? Што е проблемот? Проблемот, јас го гледам, освен јас мислам дека и другите мои колеги, стручњаци, еминентни колеги, би се сложиле со моето мислење. Јас само сакам да нагласам дека
Има една поговорка. Подобро да се спречи, отколку да се лечи. Не треба да се справуваме со последиците, туку да се справуваме со причините кои довеле до ова. Значи, јас нагласив пред малку дека предходно имало известен режим на одведување на овие води. Значи, направени се заштитни канали. Тие постојат. Меѓутоа, со новиот режим, со новата конструкција, таа веќе го изменува, ја изменува конфигурацијата на теренот. И веќе тој терен не е истиот. Значи, не може да бидат истите правила, истите работи што се случувале пред тоа да бидат и после тоа. Значи, јас мислам, ја се сложувам со колегата и дека на времето пред 25-30 години постојаја градобини ракети, кои мислам дека успешно се справува, иако бев дупло помлад него сега, успешно се справува со разбивањето на тие градобини облаци, на било какви облаци се справува, значи со тие горните, затоа требаше овде да биде, мислам, и метеоролог и човек од хидротехниката да има кој по-стручно, затоа што ние денеска мислиме дека јас знам све, а не знам све. Јас сум стручен во мојата област. Значи, хидротехничарот, сообраќајниот инженер се стручни во својата. Така да морало да се направи една спрега, една синтеза меѓу стручни мислења. И мислам дека се направи. Меѓутоа, проблемот го гледам во недоволната изведба на недоволниот број на пропусти низ трупот на сообраќајницата и каналите, и канавките што канавките што ја спроведуваат водата да не дојде до сообраќајницата. Јас и друго приметив, значи селото Стајковци и натаму, значи Сингелич, беше поплавено затоа што од моја гледна точка беше поплавено од причина што тој режим на одведување на водите се смени, не беше истиот, недоволен капацитет на пропустите кои треба да ја спроведат водата. Еден кубик вода, знаете ли колку тежи? Еден тон. Значи, водата има јака сила. Водата е непредвидлива и јака сила. Таа оди кај што ќе најде место. Кога споменавте веќе за силина, официјално, според информациите што ги добивме, вечерта наврнаа 93 литри вода на метар кубен. Така. Може ли пластично да ни објасните каква е таа тежина? Може ли да ни споредите со нешто што би можеле да го разбереме? На метар квадратен. Да? Тоа знаете ли што значи? Тоа отприлика е со 100 литри. Ќе земеме 93, дали 100, мање више. Значи, рачунете дека на 10 сантими, ако веќе на метар квадратен наврнува 100 литри, на 10 сантими, што мислите, колко, еден тон, тоа е 1000 килограми, значи 100 литри вода на 10 сантими висина. А имам информации дека Смилковско езеро, не сум сигурен, нема време да ги побарам податоците, значи треба детална анализа да се направи, да се најдат податоци, дека Смилковско езеро се качи водостојот, се качи за 1 метар. Така да верувам дека и од Скопска Црна Гора и од другото сливно подрачје веќе почнувајќи од Арачиново преку Брњарци, па Стајковци и Ченто. Тоа е Брњарци, настрада Брњарци, Сингелич, Стајковци, затоа што Стајковци е во една депресија, народно речено као во дупка. Да. И така да сообраќајницата дојде како еден вид насип кој ја спречи водата да се иде по тој природен тек што го имала. Значи, канали се направени за заштита. Значи, имаме повеќе канали. Е, сега јас мислам дека се... Не можам да преудицирам, затоа што не сум бил, не сум видел дали се чисти, дали се чистат. Тоа е... Борете. Така да, не се доволно, да се доискажам, не се доволно, значи, тие пропусти кои не се водело сметка. Зошто? Причината е следна. Значи, имаме инвеститор. Имаме ревидент на проектот, имаме изведувач, имаме и надзори. Значи, за да се помине поевтино, кај мене едно прашање многу често се појавува последниве години, се гледа поевтино да се помине. Затоа што, ајде, може тоа нема да биде, може ќе биде после 100 години, ние ќе бидеме умрени, па нека му ја мислат тие. Меѓутоа, ние сме себични, мислиме само за денеска, не мислиме за идните генерации.
И тоа мене многу ми е проблематично и многу ме боли. Затоа што, ајде, поевтино да поминеме, затоа што ние сме сиромашна земја. И баш кај инвеститорот бара, ај, и сега, ревидентите, за да останат во тој дел, они мора да му се додворуваат. А ревидент, колку што знам, на тој дел беше катедрата од градежниот факултет, мислам, не сум сигурен, 90%. И така да, они знаат, мислам, стручњаци се, нема шанса да не се стручњаци. Меѓутоа, ете, не се доведе до крај проблематиката со одводнување на водите и доведување на стариот режим. Значи, стариот режим не важи, нов режим. Имаме нова конфигурација, нов објект. На терен, нов објект. Да. Така, борете. Господине Тодоров, вие напоменавте дека бевте дел, како собраќаен инженер, бевте дел од идеја до реализација на Скопската обиколница, која што крена многу прашина во јавността од тоа како е градена, зошто е градена, дали имало или немало пропусти и дали тоа е причина за се тоа што се случува во Скопје деновиве. Каде ја сгрешивте работата? Видете, не ја сгрешивме ни работата. Обиколката околу градот Скопје беше необходна да се изгради ради растеретување на сообраќајот во централното градско подрачје, како од транзитниот сообраќај кој идеше нели од исток према запад и од тешките товарни возила. Обиколката има повеќе пропусти од аспект на сообраќај и од аспект на хидроодводнување. Значи, обиколката кога се вклопи во теренот не би требало да го наруши оној тек на одводнување на водите, бидејќи таму кај што имало канали, кај што имало долчиња, рекички, така да кажеме, значи таму треба да има соодветни пропусти, односно мостови каде што водата може да биде пропуштена, него обиколката кога се изгради имаше една златна шанса Скопје од северниот дел од Скопска Црна Гора водите што би дошли речеме при вакви елементарни непогоди да бидат собрани во атмосферска канализација. Значи голем пропуст е што во трупот на автопатот, бидејќи обиколката е изградена во тип на автопат, не е вградена атмосферска канализација со огромен капацитет кој што има пресметки, речеме, одредена критична површина, нели вакви облаци на која површина може да зафатат и кои што може да бидат врнежите паднати од 100 до 200 литри на метар квадратен. Значи. Добро, господине Тодоров, не го предвидовте вие тоа кога го проектиравте, тоа дека мора да има атмосферска канализација? Видете, се сеќавам дека од градежниот факултет предлага значи, да се изведи во трупот на обиколката атмосферска канализација која што во вакви критични моменти ќе може да ги прифати сите врнежи и ќе ги канализира во преку канализацијата во реката Вардар. Зошто не го направивте? Па не го направија, се слагам со колегата што рече дека ние идеме се на тоа поевтино да поминеме, наша сиромашна држава и знаете сиромашно дупло плаќа. Значи овие последици што настанаа од поплавите се многу поголеми во однос на оно што требаше да се изгради во кога се правеше трупот на патот, значи да се ставеше тие дали ќе биде округли канали или правоаголни канали, знаеме, значи има разни форми, али мислам дека тоа промашување може и сега да се корегира доколку нели има расположение, има финансиски средства да се најдат, да до прва може да се стави таа атмосферска канализација што ја да, значи може во зелениот појас од меѓу двата коловоза може да се добро вгради таа атмосферска канализација, не од сега таа ќе кошта многу по-скапо, отколку што ви учинела. Неголи тогаш кога се вадеше хумусниот дел од земјата, па пред да се стави оној носничкиот дел на патот, кога можеше да се стават тие канализацијни одводи. Него има и други причини. Тоа е за обиколката. Обиколката, значи, можеше да биде да го спаси градот од вакви попови. Тоа што се направени пропусти се направени. Не имаме главни улици кои што се Антон Попов, Радован Ковачевиќ улица, кои што се градени како насипи. Значи, самиот носнички слој на патот или трупот на патот е правен како насип кој што го дига коловозот, го дига сообраќајот на повисоко ниво од метар, метар и пол во однос на површината на дворовите на куќите кои што се изградени. Што значи тоа? Тоа значи дека фекалната канализација и атмосферската канализација во однос на патот може да биде 2 метра, 3 метра, или во однос на дворовите таа доаѓа од 1,25 до 1,80 негде 2 метра, што е мала површина, бидејќи самите подроми во куќите идеат до 1,5 метра. Значи, би требало најмалку 3 метра
во однос на дворот да бидат поставени тие фекални канализации и атмосферски. Аха, мислите во длабочина, така како добро то, разбирам. Во длабочина, тоа би се постигнуло кога би овие главни улици биле изведени како укопани, значи трупот на патот да биде укопан во површината во земјата и површината на коловозот да биде во исто ниво со дворовите, барем или да биде пониско за едно 20-30 см. Тоа исто може да се коригира, сепак сега секоја инвестиција дополнителна ќе кошта многу повеќе неголи на време кога би било тоа направено. Значи овие технички пропусти имаат свое влијание врз она што се случи, да речеме, со поплавата, кој што не ги примија доволно водите. А друг аспект е и нечисти каналите кои што се предходно постојале пред да се изгради, значи, обиколката, тие не се чистеле редовно, полни се со отпадот што се фрла за населението, обраснати со трева и ред други работи, на тој начин, значи, тоа не може да ја примат... Тоа е се само причина повеќе за да... Има повеќе причини, од тој аспект не може да ги примат да ја примат тоа количество на вода, кога се чисти каналите кои што вода треба со голема брзина да истече, значи, сепак овие предмети што се фрлат во каналите и тревата, таа ја успорува, го успорува движењето на водата и го крева нивото и тоа доаѓа до изливање на лево и десно од самите канали, доаѓа до поплавување на куќите и на објектите. Професоре, доктор Миленковиќ, повелете? Да се надоврзам само две минути. Повелете. Значи, во градежништвото, значи, хидросекторот, значи, во секоја урбана средина во град, и села може да биде, зашто не? Значи, имаме проектирање на водовод и канализација. Тоа проектирање се рачуна 50 години однапред. Така да, ова што се случи со Скопје, тие 50 години одамна завршија за капацитетот, значи на водо. Знаеме дека со новите градби се намалува и притисокот во горните катови на водоводот. Ајде, тоа мање више ќе се стави пумпа, некоја па ќе дигне водата, притисок ќе има. Меѓутоа, зашто имаме поплави во урбаниот дел? По улиците. Зошто? Затоа што капацитетот на атмосферската канализација е толку мал, што не може да ги прими сите води наеднаш, и тогаш се случува значи течење по улиците на вода, затоа што канализационниот систем не е доволно голем, нема доволно капацитет за да ги прифати тие води. Ве молам кусо и да преминеме да, на сакам да дополнам колегата дека со изменети дополнети на детални тероннички планови се оди со доградба и надградба на катноста ка објектите, со тоа што се зголемува нели како да кажам, количеството на води што може да се појават како фекални и ред други работи, бидејќи се зголемуваат број на станови, број на жители, а капацитетот останува ист и на фекална канализација, и на атмосферска канализација. Yeah. Значи, ние треба да направиме промена во законодавството, значи, пред да се овозможи измена и допуна со зголемување надградба и доградба, предходно треба да се реши ова канализационната инфраструктура, за да може да го допушти тоа зголемување на доградба и надградба. Кај нас тоа не се практикува и затоа се случуваат вакви катастрофи. Професоре, доктор Миленковиќ, споменавте три четворки, односно четири фази на евентуална појава на различни болести. Дали тоа значи, бидејќи тоа би траело со месеци, предпоставувам, дали тоа значи дека допрва треба да очекуваме некоја епидемија на болест и што всушност да направат граѓаните доколку се случи тоа? Морам да признам дека многу ми се допадна пред малце од еден од соговорниците кој што кажа нешто као народна поговорка, подобро да се спречи отколку да се лечи. Тоа не е народна поговорка, тоа е фундамент во медицината. Тоа е фундамент во инфектологијата пред се. Зашто ми ја правиме планови, зашто правиме универзални модели, зашто правиме такви планови кои што се лесно прилагодливи, растегливи, флексибилни, адаптабилни. Управо но претпоставам дека во медицината тоа може да го направи. Да способни да превенираме последици. Примарно последици на нешто такое што се случува. Појава, јас ке повторам, тешко да може некој да предвиди, па и да направи таков систем во кој што нема да се случи таква појава. Но да спречи последици од истата, па секако, да. Значи, она што ми го правиме,
И од тука ќе биде и поентата на овој ваш комплекс, но ова прашање кој што го поставите е многу комплексно. Многу е тешко да се одговори со една реченица. Е изузетно тешко да се предвиди на тамошниот тек. Но природниот тек е едно, а друго е текот кој што резултира као одговор на она што ние го правиме за негова модификација, односно ублажување негово. Значи, во тој контекст, морам да кажам, тоа не се четири фази, тоа се три фази, ама со по четворка овака во основата. Едната е до 4 дена, другата од 4 дена до 4 дена. А затоа споменавте 3-4. Тоа се три фази кои што ми е грубо шематски сме ги поделили, не дека тоа е нешто безусловно што ќе се случи по него, но сметам дека во таква една проценка лесно можеме да предвидуваме приоритетни постапувања за спречување на епидемиска појава на одредени ситуации. У секој случај е клучно прашањето дали ќе се појави една инфективна болест, дали ќе се појави една инфективна болест во епидемиски размери, што е чекор, многу чекори повеќе од она предходното, зависи од повеќе фактори, примарно, да кажеме, од ендемичноста. Во оваа фаза на проценка на ризиците, ми е секако ја следиме ендемичноста, односно познавањето на ситуацијата со причинителите на разни заболувања пред појавата на оваа непогода природна. Секако дека во ситуација кога она се појавува, се добива на интензитет и на екстензитет на истото. Второ, зависи секако дали ќе се појави или не од степенот на евакуираноста, односно расселеноста на популацијата која што таму живее. И трето, од време трајањето на, као клучно, време трајањето на дисрупцијата, на оштетувањето на основната базичната инфраструктура која го поддржува системот на одржување на хигиена, вклучително струја, вклучително санитари, вода, водоснабдување и така натаму, што е клучно прашање. Можам да кажам со повторно со гордост дека сме направиле многу чекори управо по сите овие три фази. Значи, по однос на водоснабдување добидовте рекорден одговор за исклучително кратко време, ваква и на тешка хаварија е постигната. Исто по однос на мерките кои што се, со кои што се превенира појава на инфективни болести, по однос на дезинфекции, на сега следат чекори на дезинсекција, дератизација, оние кои што се очекува во периодите на втората или третата фаза, која што на шематски се обидов да ја поделам во истите. Значи, се прават на вистина едни крупни чекори, во кои што се надевам дека временскиот тајминг кој што ние сме го предвиделе од некаде околу 3 месеци може да биде исто така модифициран. Се зависи од тоа, од степенот на тамошните постапувања. Нашите постапувања се наистина исклучително зрели и се надевам дека ќе последиците да ги сведеме на вистина на минимум. Тоа не значи дека може да се спречи. Не дека и сега нема појава на болести кои што се појавуваат повеќе во услови на вакви елементарни непогоди од типот поплави, но можам да кажам дека не секогаш они се директно поврзани со неа. Така да во тој контекст секако дека чекорите кои што ги преземаме ќе бидат во насока на спречување на појавата и особено спречување на епидемиската појава на заболувањето. Господине Максути, и да ја завршиме, да го завршиме овој клик плюс вечерва. Господинот Трајковски, господинот Тодоров спомена градобини, облаци како еден од начините на справување во минатото со вакви непогоди. Сите доволно сме возрастни тука и ги паметиме тие така наречените свосили сите во одбрана и заштита, носител на таквите вежби беше армијата. Дали може од позиција на заменик министер за одбрана да ни кажете може ли да очекуваме и кога поинаков начин на заштита или превенција или спречување на се тоа што ни се случи на 6 август? Значи секогаш дека би можело и подобро во однос на се што спомнавме вечера. Јас само ќе нагласам уште еднаш дека во светот се познати неколку различни системи на заштита, односно превенција и справување со вакви кризи. Пошто пред се и превенција, меѓутоа и последиците во однос на справување со вакви кризи.
Ние навистина се трудиме да го направиме најдоброто од нас. Работиме заедно со Дирекцијата за заштита и спасување и Центарот за управување со кризи. Како влада, уште еднаш, значи, секоја вечер може да ви потврдам, еве носам и неколку дел од заклучоци. Имаме седници на влади, кај што разговараме за се што е направено во текот на денот и за идни чекори за понатаму. Еве можам само да ви прочитам неколку работи. Ве молам, кусо она што е најважно, бидејќи мора да привршиме. Дека моментално, значи, доста се работи на терен. Од вчера е започнато и во трета смена да се работи на терен. Јас би апелирал до сите граѓани, посебно до најпогодените, да им излезат во пресрет на институциите, на сите кои што се ангажирани во однос на што е побрзо расчистување на сето што како се да го случува. Направат тоа, министре? Граѓаните како би и вам би ви помогнали себе си? Па има уште од стартот ние имавме проблем со сообраќајот. Па Министерството за внатрешни работи и армијата на некој начин си го регулиравме тоа. Значи имаше недостаток на машини донесени со и од други градови. Има дел од машините кои што не можат да влегуваат во тесните улички и огромниот број на куќи кои што се погодени, меѓутоа јас би апелирал до граѓаните да бидат трпеливи затоа што од негде мора да се почне. Сега дали ќе се почне од првата куќа или од последната куќа од другата страна, па ќе се стигне до центар и така натаму, многу е битно за да имаме едно тековно исчистување на све што е оштетено таму. Многу е битно во однос на ова. Значи, пак би сакал и апел до медиумите да навистина ја ви благодарам на вашата телевизиска куќа кој што навистина професионално се известуваат од терен, но и до другите да не го злоупотребат, односно да не го искористат овој момент и да се дофокусираме во однос на други работи. Значи, најбитно не е сега да расчистиме све, да не настане она што и докторот си кажа, некоја, не дај Боже, некоја епидемија, затоа што ако имаме такво... Последиците ќе бидат многу поголеми. Да, ако имаме една таква состојба, веќе ќе треба да се прогласува вонредна состојба на подолг период, тогаш треба веќе скроз да се евакуира сите луѓе од тамо, па да се изчисти, па да се дезинфекцира и така натаму. Јас мислам дека овој временски период сега направено е доста. Ја верувам дека овие наредни денови покрај најавите за веројатно некој уште едно невреме како што предвидува. Да, дождови ќе ни служи време да чистиме све и да побарам да сите други институции да се вклучат проактивно и граѓаните и цивилниот сектор и сите во однос на расчистување на ова. Благодарам. Ви благодарам на сите што бевте дел од ова издание на Клик Плюс. Се надевам дека во следна прилика ќе биде некоја поубава причина да бидеме пак заедно. А вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Станете со нас, следуваат вестите на албански јазик, а веднаш потоа и на македонски. Од дежурната екипа ви посаквам мирна ноќ.